На дебата на која што освен ЗНМ ниту една медиумска организација, медиум или новинар не е поканет, ние сметавме дека е неопходно да станеме и со символично да покажеме дека не сакаме да учествуваме во фингирање на дебата за закон за кој што никој не знае што содржи. Закон кој што треба да регулира од односи во редакција до статус на новинар и на новинарство, не може да помине зад грбот на медиумските организации и зад грбот на нас новинарите. Затоа сметавме дека со заедничката изјава, сите медиумски организации и со присуството на колегите тука денеска покажавме дека нема да дозволиме да учествуваме во лажирање на нешто што се нарекува дебата. Министерот Ивановски не сакаше да ја земе изјавата и да го чуе ставот на ЗНМ, на МИМ, на синдикатот. Па, целиот однос кон нас говори каква е замислата и какви се мотивите за оваа законска регулатива. Во таа смисла не е тешко да се заклучи дека намерите не се добри.